Штипски Истар работи, но и штеди. Директорот Живко Тасев денес посочи на сериозни инвестиции и позитивна сметка. Во последните две години интензивно се работело на промена на водоводна и канализациона линија во општината. Резултатот е поставени 11 километри нови водоводни и канализациони цевки и инвестиција од 43,6 милиони денари. Беа сменети инокс цевките во филтер станицата со вкупна инвестиција од милион денари. Исто така беа избушени два нови бунари, кои продуцираат веќе од 30 до 35 литри во секунда нова вода, која оди до филтер станицата, потоа нормално и до граѓаните. Возниот парк е подновен со две нови возила вредни 9 милиони денари. Половина милион е инвестиран во набавка на рачни моторни машини за уредување на зеленилото, а сериозни инвестиции имало и во комунална хигиена. Имавме набавено 150 контејнери со 1,1 метар кубен површина, со вкупна вредност од 1.500.000 денари. Исто така, во овие две години набавивме 800 канти со вкупна вредност од 760.000 денари. Набавивме кошчиња кои беа поставени на различни места во градот, околу 140, со вкупна вредност од 200.000 денари. Она на што од претпријатието се особено горди е позитивниот финансиски извештај. Ако при преземањето на функцијата во 2018 година Тасев затекнал минусно салдо од 10 милиони денари, денес тоа не е така. Веќе во 2018 година финансискиот извештај покажа резултат со добивка од 10 милиони денари. Во 2019 сѐ уште не е направен финансискиот извештај, но како што добивам информации од моите служби во однос на книговодствените работи, дека и оваа година финансискиот извештај ќе покаже позитивни резултати, тоест добивка. Но што за работата и активностите на Истар мислат граѓаните? Убаво, задоволни сме, нема шо. Петка. А, Истар добро, супер. Редовните, за кај мене зборам. 50-50. Сум задоволна. Стално си плаќам белешката, земам, право си идам платам. Редовна плаќачка. Да, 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 работат. Баш сега копат на нашата улица, работат. Значи задоволни? Задоволни, нема проблем. Па исто, нема проблем, сѐ е добро, сѐ најдобро е. А за да ја одржат поддршката и довербата кај граѓаните, од Истар најавуваат сериозна работа и годинава. Приоритет секако е водоснабдувањето, особено поставувањето на нови приклучоци. Балканска веќе е на градскиот водовод. До крајот на годината на истиот треба да се приклучи и Чардаклија, а до година тоа да се случи и со населбата Македонка.